Започнаа подготовките за овогодинешната Велешка питијада. Локалните власти ги направија првите договори со собствениците на угостителските објекти. Богатата културно-уметничка програма која ќе биде понудена се очекува да го зголеми бројот на посетители во Велес. Веќе почињаат разговорите со првен се понудуваат нели велешките угостители, потоа испраќаме писма и ширу Македонија, исто како и минатата година. Така да флегуваме веќе во еден процес на оформување и завршување на одредени постапки во сегментот на локација, во сегментот на бина, во сегментот на време, режим на сообраќај, во сегментот на одредени плацеви за издавање на за потребите на угостителите, бидејќи имаме уште сега најава дека ќе имаме повеќе од лани производители и на вино и од ресторантите. Се уште се прават преговорите за тоа кои музички имења ќе ги забавуваат гостите на овогодинешната питијада. Манифестацијата ќе се одвива на 9, 10 и 11 октомври на истата локација како и минатата година. Ќе имаме три вечери континуирана забава, тоа значи ќе имаме популарно велешки бели ноќи да наречени, значи почнуваме во петок во 15 часот, меѓутоа од четврток ќе затвараме улицата и се до понеделник се вајде. Обезбедени ќе бидат санитарни чолни, доводна вода, одводна вода, електрична енергија од два извора, договорена е бината која ќе биде, значи ќе го имаме истото што го имавме изминатата година. Значи уште останува како ќе изгледа плакатот, односно билбордите, логото останува исто десна страна на плакатот што ќе се одидат и полекано сигурно ги привршуваме сегментите со тајминзите околу целодневни забави, околу вечерни забави, околу работењето на ресторантите и сите тие работи. Ланската питијада ги урна до сегашните бројки. Се изедла 55.000 питија, се испија 20 тони вино. Годинава од локалната самоуправа очекуваат дека ќе биде поставен нов рекорд.